Новинно издание на регионалните вести прво за оваа работна недела. Во редовната крводарителна акција денес во службата за трансфузиологија при Тетовската болница учествуваат тетовските пожарникари. Два пати годишно пожарникарите учествуваат во редовните акции и ја даваат својата крв со цел да биде спасен човечки живот. Освен што спасуваат луѓе од пожари, тетовските пожарникари својата пожртвуваност и хуманост ја покажуваат и со учество во крводарителните акции. Тие даваат дел од себе повторно со иста цел да биде спасен нечиј живот. Значи, денеска во соработка со Црвениот крст и Заводот за трансфузија на крв при Клиничкиот центар Тетово, ние како противпожарна единица Тетово, значи се приклучивме у ова хумана акција, бидејќи професијата што ја вршиме ни е хумана. Значи, денеска даруваме крв повека у Клиничкиот центар Тетово. Значи, со дарувањето на најдрагоцената течност, што се вика крвта, значи, сигурно придонесуваме и спасуваме нечи живот. Реко преска дека и професијата ни е таква хумана, значи на дело го покажуваме хуманоста, сакаме да помогнеме и ќе продолжиме секогаш да даваме крв, како што мислам дека сме и редовни дарители на крвта. Што многу луѓе го прават ова, значи дарвање на крв, зависи сега од незгоди, пошто смо виделе многу случаеви од незгоди и изгубување на крв на луѓе. А затоа треба некој, значи, и затоа да се грижи, да се дава крв. Го правиме ова секоја година. Моја е веќе 12-ти, 13-ти пот така што дава. Во службата за трансфузиологија се задоволни што пожарникарите придонесуваат да се зголемат количините крв за итни потреби при операции на пациентите. Вие стално не пратите наш по акциве. Ми сме задоволни од денешните дарители на крв. Значи, ми два пати организирамо крводарителски акции со пожарната служба во Тетово. Имамо доволна бројка што даруваат и ми сме задоволни. И тие се задоволни од нашата страна. Значи, не придружува стално која имамо потреба од крв и крвни деривати. Денешнава акција се развива тука поради тоа што и тие се определени на своји работни места, па да не им пречимо на работа. Акцијата е во тек и очекуваме доволно добра бројка денеска да се добие од нивна страна. Моментално ми имамо доволни добри количини на крвта, значи ми е стално тенденција наша е да имамо доволни количества на крв заради тоа што не се знае никогаш колку има потреба за крв во нашата клиника. Дори ми е нашата соработка е со цела Западна Македонија, значи преку Институтот за трансфузија. Исто така, значи таа разврска го држимо, значи од каде има потреба земамо, давамо и таа, значи стално ги удоволимо потребите од крв и крвни деривати, поготово овие последниве 3-4 години, значи нема разлика во тоа крвна група, по некогаш само тие што РХ фактор негативни малку са проблематични, меѓутоа до сега значи сме изашле на крај и сме ги задоволиле потребите од болните. Два пати годишно пожарникарите учествуваат во редовни акции и ја даваат својата крв со цел да биде спасен човечки живот. Новиот мост на реката Вардар во Гостивар ќе биде готов на почетокот на април. Работите за изградба на мостот денес ги следеше градоначалникот Невзат Бета. Изградбата на новиот мост на реката Вардар во Гостивар влегува во завршните фази. Денес на терен започна поставувањето на бетонот, пошто ќе следува асфалтирање. Според најавите, мостот, кој ќе носи име Мост на Демократијата, ќе биде пуштен во употреба на почетокот на месец април. Со градење на овој мост, ние решаваме најголемиот проблем за нашиот град и за нашите граѓани. Више нема да има оперечење на собраќајот во центарот на градот. Сега ќе има могушност граѓаните да се движат со овој мост. Овој мост ги врзува двете страни на реката Барда, двете страни
на двете најголемите населби, што ги поврзува со регионалниот пат, што води кон Маврово и Кичево, кон Тетово и Скопје. Ова многу значи и затоа ние прв пат градиме после демокрацијата мост во нашиот град, што ги поврзува двете страни и го имаме именувано мостот на демокрацијата. Мостот ќе има 4 коловозни ленти со надградба на пешачка и велосипедска патека од двете страни. Предвидено е да биде долг 42 метри и широк 20 метри. Изградбата започна кон крајот на мај минатата година. Проектот чини околу 380 илјади евра, пари кои се обезбедени преку меѓународна соработка со Фондот за развој на инфраструктурата на општините со седиште во Луксембург. Паралелно со мостот се изведува и уредување на улицата 101, каде што тампонирањето е завршено, се градат тротоари и ќе биде поставено јавно осветување. 28 дечиња од румска националност се вклучени во воспитно-образовниот процес во градинките, а најмалку 50 роми во Тетово се стекнале со факултетско образование. Последниве 20 години има значителен напредок во подигање на свеста и инклузијата на румската популација во редовната настава. Се поголем број деца од ромската популација се вклучуваат во воспитно-образовниот процес, а поголем дел од нив и го завршуваат заложителното образование предвидено со законските регулативи. Податоците на невладината организација Сонце се дека 28 дечиња на предшколска возраст се згрижени во градинките, а најмалку 50 роми во Тетово се стекнале со факултетско образование. Во моментот имаме 28 вклучени ромски дечиња кои бесплатно посетуваат градинки. Во основното образование работиме на тутелска поддршка од 4 до 6 одделение. Целта на овој проект е намалување на одливот на ромските дечиња од училиштата, како и зголемување на редовноста и училишниот успех на истите дечиња. Во поглед на средното образование, таму најмногу работиме, затоа што тие ни се таргет група и тоа при зголемување на успехот на ромските дечиња, како и ромските средношколци, како и помагање при аплицирање на средношколските стипендии од страна на Министерството за образование и наука. Како што посочи проект менеджерот за образование во невладината организација Сонце Мерита Мустафи, инклузијата на ромските дечиња во предучилишните установи е првиот чекор кој понатаму обезбедува нивно дополнително вклучување во основното и средното образование. Со самото вклучување на децата роми во предучилишното образование, како што напоменав претходно, целта е зголемување на свеста кај ромите за предучилишното образование и за понатамошното образование, затоа што битна алатка во животот е образованието за достигнување на успех. А сето тоа преку овој проект, значи освен што ги мониторираме за редовноста и успехот во предучилишното образование, целта е ние заедно работиме со родителите за запишување во прво одделение. Последниве 20 години има значителен напредок во подигањето на свеста кај ромската популација за важноста на образованието и инклузијата на децата во редовната настава, сметаат од невладината организација Сонце. Во тој период, значи, на ниво на Република Македонија, слободно можевме да изброиме на рака 5 до 10 студенти кои што студираа во тоа време, но до денес оваа бројка значително се зголемува, каде што денес броиме 300 ромски студенти, од кои 150 до 200 се дипломирани, а минимум 50 од нив се од градот Тетово. Инаку, денес можеме да се пофалиме со тоа што во високото образование имаме и роми магистри и студенти на докторски студии. Од невладината организација Сонце тврдат дека веќе не постои во пракса девојчиња од ромска националност пред време да го напуштат образованието за да стапат во брак. Последниве 10 години со разни проекти работат на подигање на свесноста за важноста на образованието на жената ромка и сметаат дека појавата на предвремено прекинување на школувањето е искоренета или е сведена на многу мал број случаи.
Преку сообщение до медиумите, синдикалната организация Югохром Алзар организира протест против неоправданото исклучување на печките. Протестот, како што се наведува во сообщението, ќе се одржи со блокирање на регионалниот пат Тедо во Скопје, кај на платната рампа во Желино во двата правци, од 11 до 13 часот. Синдикалните барања ќе бидат сообщени на протестот. Кражби во две цркви во Мавровско, најден е осомничениот кај кого биле украдените банкноти. Верските објекти низ Гостиварско-Мавровскиот регион продолжуваат да бидат мета на крадци. Имено 48-годишниот БД од Маврово вчера наутро пријавил тешка кражба во манастирот Свети Никола во Маврово. Помеѓу 25 и 26 овој месец насилно била отворена споредната врата од објектот, влезено е внатре, пребарувано и одземени се 150 денари и 600 албански леки, информира СВР Тетово. Нешто подоцна 58-годишниот АДЈ пријавил тешка кражба и во црквата Свети Кирил и Методи во Мавровјанови. Исто така, насилно е отворена споредната врата и причината е незначителна материјална штета од околу 200 денари. Извршени увид во двата објекти и за кусо време приведен е 47-годишниот РДЈ од Леуново, кој се сомничи дека ги извршил кражбите. При тоа, кај него пронајдени се банкноти кои потекнуваат од овие кражби. Покусото задржување пуштене и го очекува адекватен поднесок. Со овие два нови случаи, вкупно 7 верски објекти биле мета на крадци од почетокот на годинава во Гостиварско-Мавровскиот регион. Следуваат останатите информации од денешниот полициски билтен. 30-годишната тетовка СМ вчера околу пладне пријавила семејно насилство што го извршил незиниот исто така 30-годишен сопруг МШ од Тетово, со која живеела во заеднички дом и имале 5 малолетни деца. Предходниот ден околу 18 часот тој дошол дома и по вербална расправија со СМ неколку пати ја удрил со тупаници по главата, ја навредувал и потоа и се заканил со нож дека ќе ја убие и дека ќе ја избрка од куќата. И бидејќи по долго време психички и физички третирал, СМ побарала кривичен прогон. Пријавениот МШ повикане во полициската станица Тетово и по целосно расчистување на случајот ќе се соочи со соодветен поднесок, информира СВР Тетово. Полицискиот билтен информира и за несекојдневен немил настан. Имено повеќе овчарски и кучиња бездомници вчера помеѓу 9 и 11 часот влегле во шталата на 27-годишниот РА лоцирана во атарот на Тетовското село Доброште и ги нападнале неговите 16 кози. При тоа кучињата усмртиле 7 кози, 2 потешко и 5 полесно повредиле, со што причиниле вкупна материјална штета која се проценува на 60.000 денари. Извршени комплетен увид се расветлуваат сите поединости околу пријавеното од собственикот на козите, кој во периодот кога влегле кучињата не бил во шталата. Лидерот на СДСМ Зоран Заев денеска во вилата Водно му ги достави на председателот Ѓорги Иванов подписите за добивање мандат за формирање влада. Тој беше придружуван од Радмила Шеќеринска и Оливер Спасовски. Заев предходно во кратка изјава за медиумите посочи дека очекува Иванов да му го врачи мандатот во најбрзо можно време, за да може да отпочнат преговори за формирање на нова влада. Заев порача и дека следува мирен и брз трансфер на власта. Почитувани граѓани, ова е голем историски ден за Република Македонија. Во рака држам 67 подписи на пратеници од Македонското собрание, кои што гарантираат можност за нова влада за граѓаните на Македонија. Истовремено овие подписи овозможуваат да заврши кризата во Република Македонија и конечно државата да се придвижи напред во функција на враќање на животот во Македонија. Денеска очекувам господинот Иванов да го врачи мандатот во најбрзо можно време, за да може да отпочнеме преговори за создавање и формирање на нова влада за граѓаните на Република Македонија. Истовремено ја користам можноста да испратам прилика до сите граѓани, но и до институциите на државата, дека следува мирен и брз трансфер на власта во Република Македонија. Пропаѓањето на лидерот на партијата се поистоветува со распад на државата, оти земјата е во заложништво на менталитетот на политичарите. А во жртвувањето на Груевски, аналитичарите гледаат барање за колективна одговорност за товарот кој тој треба да го поднесе.
Последните јавни изјави и пишување на лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, дел од домашната јавност, ги оценуваат како пораки од политичар кој нема повеќе моќ да ги влече конците во политиката и на кој најтешко му е да ја прифати реалноста дека ја губи власта. Во таквите околности, тезите на Груевски се сосема спротивни од актуелните трендови во политичкиот живот, посочува универзитетскиот професор Никола Дујовски. Македонија постојано е заложник на менталитетот на политичарите, односно на нивната тенденција да ја поистоветуваат државата со личноста и со партијата, а пропаѓањето на лидерот на партијата се поистоветува со распад на државата, анализира Сулейман Рушити, поранешен функционер во ВАДАТА. Тешка сообраќајка во соседна Грција. Семејство застанало покрај тоалетите на патот Атина Ламија, кога во паркираното возило влетало Порше, пошто мајката и детето загинале на лице место. Патниците од Поршето исто така загинале. Сопругот на загинатата жена во моментот на несреќата бил во јавниот тоалет и можел само да гледа како му гине семејството, без да има шанси да им помогне. Подоцна е утврдено дека Поршето припаѓало на Јоргос Вакакис, син на милиардерот Апостолос Вакакис. При ударот и двете возила се запалиле. Ирачките сили поддржани од САД кои се борат да ја преземат контролата врз западен Мосул од милитантите на Исламската држава се обидуваат да изградат мост преку реката Тигар. Петте мостови кои ги поврзуваат двата дела од градот биле уништени од Исламската држава. Според војни извори, целата област била минирана. Поддржани од американските борбени авиони и зајакнати со шиитски милитанти и курдски пешмерга борци, ирачките сили ја започнаа офанзивата за преземање на Мосул во октомври минатата година. Најмалку 20 луѓе се повредени кога една карневалска платформа влета во публика за време на карневалот во Рио. Осумина од повредените биле примени во болница, три жени се во критична состојба. И покрај инцидентот, синоќешната програма на школата за самба не била прекината, но полицијата отвори истрага за инцидентот. Наводна причина за тоа била мократа улица по која се движела платформата како резултат на дождот. Осумина од повредените биле примени во болница, а три жени се во критична состојба. Последната платформа тргна наназад и од една страна ги притисна учесниците на парадата на оградата, што предизвика хаос. Управувачите на платформата направија и дополнителен маневар и тогаш беа повредени уште од присутните, изјави представник на полицијата. Над 70.000 луѓе биле собрани околу самбодром од Централната авенија во Рио, по која поминуваат платформите, мобилни сценографии со најдобрите изведувачи од школата за самба. Милиони гледачи во Бразил го следеле директниот телевизиски пренос на манифестацијата. Над 1,4 милиони домаќинства во чилеанската престолнина Сантијаго вчера останаа без вода за пиење поради поројните дождови што се излеаја над централниот дел на Чиле. Во невремето загинаа 4 лица, 7 се водат за исчезнати, пренесоа француските медиуми. Дождовите почнаа да врнат во саботата и предизвикаат свлечишта на земјена маса и излевање на реката Маипо, што е извор на вода за поголемиот дел од Сантијаго, град со население од 6,5 милиони. Откако во водоводите потече загадена вода, властите одлучија да го прекинат водоснабдувањето. Запирањето на водата засегна 1.450.000 домаќинства, соопшти представник на градот. Тој додаде дека не се знае кога ќе може да се обнови снабдувањето со вода за пиење, бидејќи реката Маипо и натаму е преполна со кал. Филмската академија ги додели Оскарите највисокото признание во филмската индустрија во светот. На 89-тата церемонија одржана во Холивуд, чиј домаќин беше комичарот Џими Кимел, за најдобар филм беше прогласен Месечева светлина, додека Оскар за најдобри главни улоги добија Ема Стоун и Кейси Афлек. Филмската драма Месечева светлина го доби Оскарот пред Ла Ла Ленд во едно од најконтроверзните завршувања на доделувањето на овие награди. На сцената настана хаос, кога презентерката Фей Данавеј погрешно објави дека Ла Ла Ленд ја освои наградата за најдобар филм. Откако екипата ја прими наградата, беше објавено дека наградата всушност ја доби филмот Месечева светлина, пошто екипата на овој филм се качи на сцената. Денес имавме сончево време со умерена облачност и слаб јужен.
Денес имавме сончево време со умерена облачност и слаб јужен ветер. Утринската температура се движеше од минус 2 до 5, а дневната од 7 до 16 степени Целзиусови. Стабилно и суво време со пораст на дневната температура ќе преовладува утре и задутре. Утрешната утринска температура ќе се движи од 1 до 6, а дневните од 9 до 18 степени Целзиусови. Влијание на постудена воздушна маса се очекува од среда. Овде ги завршуваме денешните регионални вести. Благодарам за вниманието. Пријатно.